Откако минатата недела целосно беше пеплосан производствениот погон на конфекцијата Колор Д, ќе се бара начин да се спречат слични инциденти. Оценка на надлежните е дека треба да се направи нова инспекција на уредите за гаснење на оган. При интервенцијата на пожарникарите, драгоцено време се изгубило во полнењето на цистерните, поради малата пропусна моќ на водоводната инсталација во скоро сите објекти во зоната лесна индустрија. Меѓу присутните очевидци при интервенцијата на пожарот се слушнаа и коментари дека во некои погони воопшто не постои хидрантска инсталација, или пак таа целосно е неисправна и несоодветно изведена. Од општината ги демантираа таквите мислења, но се согласија дека е потребно да се направи нова контрола на исправноста. Хидранти има, меѓутоа не се во функција заради тоа што не е извршена техничка инспекција на тие објекти. Ние преземавме мерки заедно со надлежните служби од Дирекцијата за заштита и спасување, заедно со нашата територијална противпожарна единица и заедно со органите на Министерство за внатрешни работи да се направат тие инспекции, да се провери за да не ни се случи тој немил настан, каде што имаме една комплетна фабрика, една комплетна конфекција да изгоре. Поентата ќе ја даваме и понатаму на превентивата и на заштитата од пожарите, за да не интервенираат нашите единици. После свадба тапани, вели народната мудрост, што во случајот значи дека мерки ќе се преземаат откако штетата на еден конфекциски погон е направена. По гаснењето на пожарот беше констатирано дека среќа во несреќа е што се поминало со материјална штета, без повредени или човечки жртви. Предупредувањето за навремена превентива, иако сопствениците на конфекцијата ќе ги чини скапо, за другите стопанственици ќе значи можен спас од слична судбина. На тој начин, освен заштитата на материјалните добра вредни неколку стотици милиони евра, многу поважно е што ќе се осигура безбедноста на неколку илјади вработени, ангажирани во погоните на лесна индустрија.